има два вида на љубов. Човечка љубов и божествена љубов. Во човечката љубов постои барање, или во најмала мера, очекување. Многу често почнуваме со барање. Дури и кога зазорува повисока мудрост, се уште очекуваме нешто од другите. Се убедуваме дека тоа очекување е оправдано. Поради тоа што сме направиле нешто за другите, сме ја понудиле нашата љубов, чувствуваме дека е доволно легитимно да очекуваме нешто за возврат. Но во божествената љубов нема такво нешто како барање или очекување. Во божествената љубов само даваме и даваме. Во човечката љубов не само што има барање и очекување, но има и уште нешто полошо – повлекување. Прво бараме, потоа очекуваме. Кога нашите очекувања не се исполнети, се обидуваме да се повлечеме од таа личност на која сме ја понудиле нашата љубов. Во божествената љубов никогаш не е така. Во божествената љубов се обидуваме да станеме едно со несовршеностите на другите. Во човечката љубов често има чувство на супериорност. Јас ке те сакам несомнено, но сакам да бидам еден инч повисок од тебе. Супериорниот го сака инфериорниот, бидејќи е задоволен со својата позиција во врската. Инфериорниот многу често го сака супериорниот поради неговата несигурност. Човечката љубов ги врзува и им дава некое чувство на задоволство. Но во божествената љубов не постои такво нешто како супериорност и инфериорност. Божествената љубов секогаш слободно и со цело срце се дава себе. Во човечката љубов многу често физичкиот ум, сомничавиот ум доаѓа до израз. Но во божествената љубов го гледаме само срцето што сака. Умот ја сака реалноста затоа што ја гледа реалноста во однос на неговото разбирање и визија. Но срцето ја сака реалноста затоа што ја гледа реалноста во нејзината собствена форма. Во човечката љубов чувствуваме дека исполнувањето е на некое друго место, не во нас, туку во некој друг. Многу често доаѓа до фрустрација затоа што чувствуваме дека некој друг не ни ја дава љубовта што ни треба или што ја сакаме. Но во божествената љубов исполнувањето не е на ниедно друго место освен во нас. Тој што сака и сакањеот се едно исто. Севишниот внатре во нас и севишниот надвор од нас. Од едниот дојдовме и за мноштвото постоиме. Тоа е најсовршениот пример за божествена љубов. Ова извадок од книгата Љубов од Шри Чинмој. Книгата е достапна на нашата веб страница meditacija.mk, како и на книги.mk, каде што може да се погледне краток извадок од истата. А може да се нарача и преку нашиот Facebook профил и Instagram профил Медитација.